Земи воздух, представи се. Почекај само малце да се спремам. Снимаш? Сега? Или страв ме е? Јас сум Мија Блажевска Еминова, тренирам пливање, со овој спорт се занимавам од 4-годишна возраст. Доста време помина од тогаш, јас се чувствувам позрела и веќе поголема, ги разбирам повеќе работите. Со спортот почнав сѐ посериозно и посериозно да го сваќам. Најголемото искуство до сега е моето учество на Олимпијадата во Токио. Со овој настап бев прилично горда. Успеав да се запознаам со многу светски пливачи и светски рекордери, кои што претставуваше многу големо задоволство за мене. Успеав да го дознаам нивниот тренажен циклус. Пред секоја трка имам трема, но ова беше посебна трема, бидејќи се натпреварувам пред толку многу гледачи. Иако немаше публика на натпреварот, сепак знам дека многу луѓе гледаат пред своите телевизори дома. Не испливав најдобар резултат, испливав 7 стотинки послабо од моето најдобро време, но сепак бев задоволна што успеав да стигнам прва во групата. Ова беше остварување на мојот сон, но сега мотив ми е да одам на следната олимпијада, но овој пат да одам со остварена норма, бидејќи оваа олимпијада бев со вајлд карта. Норма за олимпијада не е мала работа, туку за тоа треба многу труд и многу вложување, лишење од многу работи, со што сум спремна за тоа за следната олимпијада. Мојата порака е да се биде упорен секогаш во тоа што сакаме, доколку имаме зацртана некоја цел, да направиме сѐ што е во наша можност да се оствари, без разлика на тоа колку треба да бидеме лишени од некои работи или да имаме жртвувања. Сметам дека институциите треба повеќе да дадат поддршка во пливањето и да го вреднуваат повеќе како спорт. Треба да се изградат повеќе базени, бидејќи сметам дека два базени се прилично малку, а со тоа ќе им овозможат мотивација на новите деца да се занимаваат со овој спорт, а и на младите таленти да тренираат во подобри услови.